Негово ремек дело беше акцијата Планинска бура во Бродец. Седеше на маса со Сашо Мијалков, Гордана Јанкуловска, Радникот. Беше и дел од акцијата во Диво населје. Познат како втор човек на волците во 2001 година, командант на воената полиција, но и дел од ЕБР во моментите кога државата не можеше да се справи со оваа специјална единица. За прв пат ексклузивно во Претрес ќе го чуете и видите човекот кој што беше во ЈНА, па армијата, за на крај кариерата да заврши во МВР. Од него ќе чуете за војната во 2001 година и за Арачиново. Како се реформираше ЕБР по демолирањето на дискотеката Процес. Ќе го дознаете и планот за акцијата во Бродец, најдобрата во историјата на МВР. Ќе го чуете и видите човекот кој што беше шеф на сите специјалци. А ќе ви каже и кој го стопираше реформирањето на специјалните единици во МВР. Како ни се случи Диво населје со жртви од редот на безбедносните сили? Имаше ли погрешно скроен план? Но ќе зборуваме и за терористите од случајот Монструм за убиствата кај Смилковското езеро. Кој е Мијалков? Кој е Јанкуловска? Кој е Спасовски? А кој е Митко Чавков? Оваа среда од 20 часот во живо, заедно со вашите прашања. Во нашето студио, Антонио Станковски, претседател на Здружението Сила, поранешен командант на воената полиција и ЕБР, екс-началник на специјалните единици, поранешен втор човек на волци. Ќе одговора на сите неодговорени прашања поврзани со сите овие акции и многу повеќе. Ќе биде болно, но и вистинито. Се гледаме од 20 часот.